По повод Меѓународниот ден на жената, политичката партија Знам во Штип денес на плоштадот Слобода и на други две локации спроведоа акции на делење цветови на понижниот пол. Најпрво, како политичка партија Знам, Штип, сакам да го честитам празникот, меѓународен празник, Денот на жената. Поделивме околу 1000 рози на три локации, тоа е во Сењаков, кај Елкос и овде на плоштадот Слобода Штип. Од Знам во Штип испратија и порака. Нашата порака како политичка партија Знам, Штип, е да се поштуваат жените, да се избориме заедно и ние мажите за нивните права, за подобра иднина. Освен Знам, честитки за празникот од бистата на Вера Церевери Трена до сите жени упатија и од Сојуз на здруженија на борците Штип. Денеска се собравме пред спомен бистата на Вера Церевери Трена, за да го одбележиме денот 8 март, денот на жената. Идејата за одбележување на посебен ден, посветен на жените, потекнува од почетокот на 20-тиот век, а на неа посебно инсистира социјалистичкото движење.